чувам дълбоко, нека лъбаво. Се сетявам на също беше кажано. Оди, нека го. Днес чекорам по исти улици, слънцето исто яко свети, но веке не ме будиш ти. По-малко време имам за други делки, асфатив дека вредиш само ти от сите ни. В любов не би мерил, защо любов не се мери така. Любов е кога некого безусловно го сакаш. А дали те сакат, нямам пойма, но има в храброст и сърце за тебе и аз да дигнам война. Минато са лаги варка, но се гледам во огледало. Кога би можел да го вратам, времето би направил да сме поинако, преците да сме едно. Некако летна авентура. Усредно ти вредиш повеки от всекоя звезда. Що съм ти аз пръщил во ноките от всекоя песна. Що съм я напишал во нокините часови. Веке не е масови заиграно ми. Остана насмевка на тебе, кога ќе помислам. Оди, нека го. Далеко от мене, yeah. Далеко от тебе, далеко. Но това цело небо свети, пеят моите ангели. Оди, знам ке боли. Ти от моето сърце замини. Там остани, остани. Но това цело небо свети, пеят моите ангели.
Почитувани, тука ми преостанува да се одјавам и да ви се заблагодарам што и денес бевте дел од утринското будење на О2 телевизија. Се надевам уживавте во нашиот музички избор и дека и денес допринесовме за убаво расположение во вашите домови. Ако е така, гледајте не и утре, во исто време и на иста фреквенција, регионалната О2 телевизија. Имајте пријатен ден! Изворска во екоамбалажа. Сега со подобро сочувана свежина. Драстично намален пластичен отпад и лесно рециклирачка за секој корисник. Од природата за природата. Изворска од Кожувчанка. Програми од втора категорија што не се препорачуваат за деца под 8 години. Неопходен е надзор од родител или старател. Селеста? Да видам. Што не е во ред со тебе? Седни, кажи ми што не е во ред. Зошто се однесуваш вака? Извини, кумо. Извини, знам дека цел ден те правам неволје. Но
Кажи ми, ти изгледам ли на лажга, а? На некој што лаже, а? Лажга? Што зборуваш? Ај, не знам, не знам. Збуната сум. Мислам дека направив нешто лошо, мислејќи дека е добро. И сега, доброто испаѓа дека е нешто многу лошо. Ај, кумо, дали пиеше? Ајде бре, сериозна сум, ајде те молам. Ако е толку сериозно, ќе мора те замолам да вдишиш лабоко и да ми кажеш што те вознемирува. Мила моја, јас го лажам Рейналдо. Што? Го лажеш Рейналдо? Кого лажеш? Гледаш ли што направи сега? Кажи што сакаш. Кажи искрено. Таа желба да бидеш со Рейналдо е само каприц, признај. Нема да признаам ништо што не е вистина. А што е со твојата врска со Хуан Пабло? Не знам, не е цврста. Добро.